Добар ден, почитувани гледачи на Автомагазин. Крај на ноември и секоја година во последните 6 години се наоѓаме во Теесдорф. Целта е да ги тестираме финалистите на Ауто без жирито. Кој од овие 6 автомобили ќе ја понесе блескавата титула Best Buy Car of Europe или на нашки преведено автомобил кој најмногу дава за вложеното. Но пред да видите како ги тестираме и во кои услови ги тестираме овие автомобили, ве поканувам да ги видите останатите прилози. На гламурозен настан кинескиот Xpeng ја представи новата генерација на својот хуманоиден робот кој беше толку уверлив што мораа да го распараат на сцената за да покажат дека внатре не се крие човек. Наречен е Iron и способен е за многу нешта. Зборува, оди, покажува кунфу вештини и друго. Овој робот еволуира со години, сега е веќе во 7-та генерација и располага со сопствен модел на вештачка интелигенција. Согледувајќи ги неговите потенцијали, Xpeng објави дека од идната година ќе се започне со масовно производство. Според компанијата, пазарот за хуманоидни роботи ќе биде поголем отколку за автомобилите, а трошоците за нивно производство со текот на времето ќе се намалат на ниво на оние за електрични возила. Bugatti го произведе последниот болид, со што заврши една ера во која главната улога ја имаше 8-литарскиот W16 агрегат. Развиен за Veyron, тој и после 2 децении представува врвно инженерско остварување кое заминува во пензија со неверојатни 1850 конски сили. Произведени се вкупно 40 примероци на болид кој како автомобил представува доказ што може да се постигне кога наследството ги води иновациите, а стремежот кон совршенството е единствен прифатлив стандард. Има шасија од јаглеродни влакна и тежи само 1240 килограми. Перформансите му се на ранг на Формула 1, а декларираната максимална брзина му изнесува 380 км на час. Неофицијално пак се споменува дека е способен за преку 500, без загрозување на управливоста. На Great Wall Motors, после затворањето на централата во Минхен, кратко време му требаше да ги консолидира своите европски операции. Донесен е нов стратешки план кој предвидува отворење фабрика и тоа за 300.000 возила годишно. Големите амбиции ќе бидат поддржани со 7 нови модели идната година со секакви погонски групи, бензински, обични и плагин хибриди и електрични. Првиот бран новитети ќе покаже на кои клучни сегменти компанијата ќе се ориентира, дали тоа ќе останат сегашните представници со Ora и Way, семејствата или пак ќе се оди поагресивно. Што се однесува до изградбата на фабриката, веќе се разгледуваат локации во Шпанија и Унгарија, а одлуката ќе биде донесена доста брзо. Планот е да се стартува со производство во 2029 година. Младата француска компанија Faraday истапи со интересна идеја како да се елиминира долгото полнење на електричните возила. Тие конструираа приколка со батерии со капацитет од 60 киловат-часа кои обезбедуваат дополнителна автономија од 300 километри. Кога тие ќе се испрзнат, се што треба да се направи е да се посети специјализирана станица каде приколката ќе се замени со друга, со полни батерии, потполно автоматски за само 2 минути без напуштање на возилото.
за возачите да имаат малку проблеми при колката долга 1 метар и 30 сантиметри и тешка 500 килограми, има дополнителни тркалца кои го олеснуваат возењето наназад. Сепак, колку и да се чини практично, ова решение тешко е веројатно дека ќе заживее. Стана мода да се соборуваат рекорди. Овој пат тоа го стори Гили, кој на Гинисов начин ја илустрираше пространоста на новиот миниван Galaxy V900. Долг 5,36, широк 2 и висок 1,94 метри, тој во својата внатрешност собора дури 42 лица. Дека не се работи за пропаганден трик покажува тоа што протагонистите на танчерската група кои учествуваа во поставувањето на овој рекорд имаа просечна височина од 1,70 м. Гили Galaxy V900 е електричен миниван со продолжена автономија, чија кабина располага со површина од 8,4 квадратни метри и растојание меѓу редовите седишта поголемо од 1 метар. Се продава во конфигурација од 6 или 8 седишта и има електрична автономија од 200 километри. И Volkswagen се подготвува во други земји да ги пласира своите автомобили развивани и произведувани во Кина. Одлуката се уште не е донесена, иако на Блискиот Исток веќе е започната продажбата на некои бензински модели. Најинтересни сепак се електричните, бидејќи трошоците за развој таму се за половина пониски отколку во Германија. Според групата, стекнатите искуства и технолошки решенија ќе ги направат нив поконкурентни на глобално ниво, дури и во однос на кинеските производители. Главна дестинација се очекува да бидат земјите од Југоисточна и Централна Азија, но не и Европа заради разликите во електричните архитектури и софтверот. Volkswagen во својот развоен центар во кинескиот град Хефеј има инвестирано 2,5 милиарди евра и планира до 2030 да представи 30 нови електрични модели. По само една година екзистирање како чиста електрична марка, Abarth се враќа на бензинските мотори. На тоа ги примора драстичниот пад на продажбата за електричните 500 и 600 и купувачите едноставно не покажаа многу интерес. Плановите што се разгледуваат вклучуваат лута верзија на хибридниот Fiat 500, чија продажба токушто започна. Но тој има еднолитарски трицилиндричен агрегат од само 64 конски сили, што ќе представува сериозен предизвик за италијанските инженери. Проблем е и што платформата изворно е конструирана за електропогон и нема доволно простор за вградување нешто поголемо. Сепак, без разлика дали Abarth 500 хибрид ќе го здогледа светлото на денот или не, известно е дека марката тежне е да отстапи од досегашната исклучиво електрична стратегија. Одбележувајќи својата прва годишнина, кинескиот Ауди без прстени во логото представи концепт со кој го најавува својот втор модел. Долг 5 метри со јасни стилски обележја на E5 Sportback ќе ја поведе марката во конкурентните кросоверски води. Дизајнот е футуристички, со чисти линии и му дава изглед со високо ниво на динамичност. Замислен е да го задвижуваат два електромотора со вкупно 680 конски сили, кои ќе му обезбедат погон на сите 4 тркала. Серискиот модел, кој ќе произлезе од концептот, треба да се опремува со батерии доволни за 700 км автономија, способни за 11 минути да се дополнат за поминување половина од таа бројка.
Плановите предвидуваат да биде представен идната година и набрзо после тоа да започне да се произведува. Петнаесет години вие одбирате, ние купуваме за 24 часа. 15 години над 10.000 клиенти. 15 години општествено одговорна компанија. 15 години доверба. 15 години лидери на пазарот. Финансираме патнички возила, комерцијални возила, камиони, пловни објекти, опрема и машини за вашиот бизнис. Во потрага сте по совршен автомобил? Со Чери добивате повеќе. Закажи тест возење на cherry.mk. Во потрага сте по совршен автомобил? Со Чери добивате повеќе. Закажи тест возење на cherry.mk. Фронтера. Уоу, колку многу простор. Вау, ова беше брзо полнење. Новата Opel Frontera од 21.000 евра. Во потрага сте по совршен автомобил? Со Чери добивате повеќе. Закажи тест возење на cherry.mk. Метрополис, број 1 радиомрежа. 15 години вие одбирате, ние купуваме за 24 часа. 15 години над 10.000 клиенти. 15 години општествено одговорна компанија. 15 години доверба. 15 години лидери на пазарот. Финансираме патнички возила, комерцијални возила, камиони, пловни објекти, опрема и машини за вашиот бизнис. Купра засилено работи на електрифицирање на сопствената гама. Од идната година стартува производството на моделот Raval, кој ќе биде предводник на урбаното семејство електрични возила на групацијата Volkswagen. Поставен на новата MEB Plus платформа, новиот градски модел ќе има 3 нивоа на опременост и мотори со 2 моќности. Иако ја дели платформата со Volkswagen ID Polo, ID Cross и Škoda Epiq, Raval сепак ќе се разликува од нив не само по изгледот. Сите 4 модели ќе се произведуваат во Шпанија на иста лента, но тој ќе биде различен од своите браќа. Купра всушност го водеше развојот на подесувањето на шасијата за целото семејство. Секоја марка се уште има свој вкус, но Raval е очекувано најлутиот, со должина од нешто на 4000 мм, но инженерите на куќата за својот модел го спуштиат подвозјето за 15 мм пониско отколку кај другите MEB Plus автомобили, го зацврстија подпирањето и додадоа поагресивно управување. За Купра Raval предвиден е напред поставен електромотор од 211 конски сили и со него се најавува автономија од 450 км, иако не се објавени никакви детали за големината на батеријата. Преминувањето од основната Dynamic опрема на Dynamic Plus додава повеќе ADAS функции, интелигентни функции за паркирање, Matrix LED фарови, спортски седишта и аудио систем Sennheiser со 12 звучници. Сепак, водечкиот модел VZ е сосема поинаков благодарение на неговиот помоќен мотор од 233 конски сили, електронскиот диференцијал и спортскиот управувач.
ВЗ добива поширока трага на тркалата за 10 мм стандардни 19-инчни тркала со атрактивен дизајн и школка седишта, но Купра не ни ги откри интериерите. Спортската верзија ќе има помал домет, околу 400 км. Производството на Купра Равал започнува во првиот квартал на 2026 година со почетна цена од 26.000 евра. Логично е да се очекуваат и други помалку моќни изведби за да го направат Равал попристапен, но за тоа потоа. Брабус секогаш важел за екстравагантен преработувач на моделите на Мерцедес. Додека се чека сериската кабрио верзија на G-класата, доколку воопшто се направи, врз основа на Мерцедес AMG G63, Брабус направи две кабрио верзии од чија цена паѓаат веќите. Одредени само за супербогатите, новите деривати на AMG G63 првично се разликуваат што се кабриолети. Опремени со сложен мек покрив што се состои од над 500 компоненти. Тоа е зашеметувачка количина, но дводелниот покрив се отвора и затвора за 20 секунди со притискање на копче. Поради тоа Брабус ја зајакна рамката на шофершајбната и рамката од јаглеродни влакна, што осигурува дека контурата на покривот останува непроменета дури и при големи брзини. Верзијата 800 е опремена со прилагодена задна врата и 24-инчни моноблок ZM тркала. Моделот има и спортски пружини, кои ја варираат висината од 20 до 40 мм. Надградбите се протегаат и во кабината, бидејќи има прилагоден кожен интериер со рачка на менувачот од јаглеродни влакна. Исто така има украси од јаглеродни влакна и многу значки на Брабус. Што се крие под хаубата? Мокте обезбедува 4-литарски V8 мотор со двоен турбо подесен да произведува 800 конски сили и 1000 Нм вртежен момент. Поврзан е со 9-степен автоматски менувач и систем за погон на сите 4 тркала, што му овозможува забрзување од 0 до 100 км на час за 4 секунди, пред да достигне електронски ограничена максимална брзина од 240 км на час. Изведбата 800 XL е слична, но е дизајнирана уште повеќе да ги боде очите. Каросеријата е поставена повисоко од тлото, дури 480 мм. Се тркала на помали 22-инчни тркала, обложени со пневматици за сите терени. Промените влијаат врз перформансите, бидејќи спринтот до 100 км на час трае 4,6 секунди. Исто така, максималната брзина паѓа на 210 км на час. Производството ќе биде ограничено на 50 единици од секоја верзија. Цената за 800 започнува од околу 761.500 евра, додека изведбата 800 XL поради екстраваганцијата стартува од 887.600 евра. Секако тука не е крајот, бидејќи на располагање се многу опции со кои може да се стигне и до 7-цифрена сума. Можат ли мотоциклите да ја трансформираат урбаната мобилност во Европа? Сите согледувања кажуваат дека младите луѓе го губат интересот за автомобилите. Секако дека и ним им е битно да стигнат таму каде намериле, но сакаат тоа да го сторат побрзо и поефикасно, не губејќи време во сообраќајните метежи и барајки паркинг. За нив автомобилот како статусен символ го губи значењето и се повеќе се свртуваат кон моторциклите, посебно скутерите. Според визијата на аналитичарите, превозните средства на две тркала ќе имаат голема улога во трансформацијата на урбаниот сообраќај.
Нивните студии покажуваат дека само 5% од возачите на автомобили се префрлаат на моторцикли. Годишно во Европа ќе се заштедат 28 милиони денови поминати во урбаните патувања и скоро 4 милиарди евра трошоци за гориво и одржување на возилата. Еколошките бенефити и ослободувањето на урбаниот простор кои сега го зафаќаат возилата на улиците и паркиралиштата да не ги споменуваме. Но за да се случи тоа, градските структури треба да делуваат во насока подобро да се искористи овој потенцијал. Неколку големи европски метрополи, како Милано или Барселона, веќе работат на такви солуции и резултатите се очекуваат практично кажано веќе утре, а не за 10 години. Во корист на оваа идеја оди и развојот на батерии со голема густина кои се доволно лесни и моќни за користење во скутерите. Затоа и нивната понуда на пазарот расте, а со тоа и интересот на купувачите кои се почесто ги препознаваат како модерна алатка за урбана мобилност. Jaguar Land Rover е во тешка ситуација. Ветената транзиција на електричен погон не оди најдобро, а лансирањето на првенецот Type 00 е повторно пролонгирано. Сега од компанијата наместо нов модел ветуваат дека следната генерација Range Rover Evoque треба да се направи во 2027 и дека таа ќе биде електрична. И покрај се, Jaguar Land Rover не се откажува од своите планови за електрификација, барем не целосно. Следниот Range Rover Evoque ќе биде достапен и како електричен модел. Првата генерација од самиот почеток на својата кариера пред 14 години носеше голем товар очекувања. Како најмал и најурбан модел на марката предизвика поделени мислења, но и покрај скептицизмот што преовладуваше стана еден од најуспешните нивни модели. И втората генерација, представена 2018-та, продолжи по истиот пат, но сепак без темелна модернизација потклекна пред прагот на времето. Во очекување на наследникот, закажан за 2027-та, приказната се повторува и од него се очекува многу, највеќе затоа што треба да биде електричен и со својата искра поволно да ги распламти страстите. Според интерните информации, за него е предвидена модуларната платформа од 800 волти на која идната година ќе дебитира Range Rover Velar. Таа ќе му обезбеди исклучително брзо полнење и енергетска ефикасност, а истовремено остави можности за вградување хибридни погонски склопови. Деталите се уште се во сферата на шпекулациите, но според моменталните случувања на пазарот, скоро сигурно е дека ако Land Rover сака со овој модел да остане конкурентен, ќе мора сериозно да ги разгледува и тие опции. Постои веројатност и сегашната генерација паралелно да остане на пазарот, но тоа би бил ризичен компромис за профитот на компанијата на која во последно време не и оди добро. Електричните возила се повеќе ги сретнуваме на улиците. Со зголемувањето на нивниот број се запрашуваме дали е добро да се купи половен електричен автомобил, на што треба да се внимава и какви се предизвиците доколку се одлучиме на овој чекор. Кај нас такви прашања не се поставуваат, но во догледно време, доколку го фатиме приклучокот со ЕУ, и тоа ќе дојде на ред. Се исплаќа ли купување половен електричен автомобил? Условите и понудата на пазарот во моментот се примамливи, но и покрај тоа возачите не се често решаваат за ваков чекор. Најмногу привлекува нивната цена. 3 години стар електричен автомобил може да се набави за половина поевтино отколку нов. Но дали ваквата сделка навистина е исплатлива?
Одговорот е посложен од едноставно да или не и зависи од многу фактори. Покрај поевтиното возење, предност е и што трошоците за одржување се далеку пониски од возилата со бензински или дизел мотори, но тоа подразбира да имате куќен полнач. Подобри се и перформансите, а за удобноста во возењето заради тивкиот погон да не зборуваме. Треба да се знае дека при купувањето половен електричен автомобил шансата за скриени механички оштетувања се далеку помали. Се на се, ако батериите се здрави, тогаш секако вреди добро да се размисли. Но ако постои сомнеж во нив, тогаш никако, затоа што замената е прескапа. Освен тоа, главен недостаток на половните електрични возила е што неретко се технолошки застарени. Динамичниот развој го зема својот данок. Тоа значи и дека треба да се очекува отежнато снабдување со резервни делови, посебно кај моделите кои не се толку чести на улиците. Голема пречка за купување половен електричен автомобил се и ниските шанси после неколку години возење тој да се продаде. Ке се фатат ли германците во лага? Тие со години се сметаат за пример на успешно спроведување на електрификацијата на возниот парк со секогаш оптимистички проекции. Трендот беше запрен лани кога секнаа субвенциите, но оваа година, иако нив се уште ги нема, продажбата на електрични возила порасна за уверливи 40%. Со тоа нивното учество на пазарот достигна 18,5%. Така е според податоците на Европската асоциација за автопроизводители АСЕА, каде е наведено дека за првите 10 месеци во Германија се продадени 435.000 електрични возила. Но според Германското здружение на трговци со возила, скоро четвртина од тие возила всушност немаат купувачи, ги регистрираат дилерите или производителите. Причината за ваквото вештачко клукање на податоците е строгата регулатива на Европската Унија за емисиите на јаглерод диоксид, кои се пресметуваат како просек од сите пласирани возила. Затоа и производителите се присилени математички да го зголемуваат учеството на електричните автомобили, вложувајќи големи пари во сопствениот возен парк. Воспротивно, ризикуваат дебели казни кои може да се искачат до милиарди евра. Вистинската слика, ако од продажбата се исклучат ваквите саморегистрации, велат дека пласманот на електричните возила во Германија годинава е намален за 9%. За да ги поддржи своите амбициозни планови за проширување на продажната мрежа од 1000 на 2000 дилерски места идната година, BYD во Европа го лансираше малиот Atto 2, кој ќе биде достапен со две погонски групи. Електричната верзија на субкомпактниот кросовер долг 4,3 метри ќе има батерија од 45 киловат-часа и автономија од 500 километри. Ке го задвижува електромотор со 174 коњски сили, а цената се очекува да стартува од 34.000 евра. Подоцна се очекуваат и изведбите со поголеми батерии. Интересна за купувачите ќе биде и суперхибридната DMI варијанта со напредни технологии веќе докажани кај Seal U и Seal 6. Низините клучни компоненти се два електромотора со интегриран контролер, блейд батерии и високоефикасен 1,5 литарски бензински агрегат. Развиен посебно за оваа намена, доаѓа со две нивоа на излезна силина од 166 и 212 коњски сили и главно служи за полнење на батериите. Но кога е потребна поголема сила, системот автоматски преминува во паралелен хибриден начин на работа и го ангажира за задвижување на тркалата. Оваа верзија на Atto 2 постигна потрошувачка од само 1,8 литри на 100 километри, а со полни батерии и резервоар со гориво има вкупна автономија од 1000 километри. Далеко сме од Германија и од процентот на електричните возила што ги има таму, но сепак сме рамноправни со Европа, барем кога станува збор за европското ауто без жири.
Таму Мишко ја представува Македонија веќе 23 години, а како што самиот најави, тој беше во Австрија на финалниот тест на финалистите за титулата за 2026 година. Ти благодарам, Аналена. Во Теесдорф ги тестираме. Рено R4 се разбира со електричен погон, кој го има исто и MG5. Fiat Grande Panda е нова кај нас, но се уште не е дојдена во својата електрична форма. Да, тука е и Ford Puma Gen E, кој е исто така електричен модел. Citroen C3 Aircross има два погона, тоа е хибриден и електричен, и на крај BYD Delfin Surf, новитет на пазарот кој за мали пари ќе може да овозможи добра електрификација. Се разбира оние кои го сакаат тоа. Одиме на патека. Годинешните финалисти се ставени под лупа од страна на жирито Auto-Best. Веќе одомаќени во Австрија, 32 членови, представници на исто толку земји од Европа, имаа интензивна дводневна програма. Првиот ден беше резервиран за возење на 6 финалисти во секојдневен сообраќај каде се оценуваа употребливите квалитети на секој претендент за титулата. Полигонот на австрискиот автомобилски клуб во Теесдорф беше центарот каде BYD Dolphin Surf, Citroen C3 Aircross, Fiat Grande Panda, Ford Puma Gen E, MG S5 EV и Renault 4 беа донесени во екстремни ситуации во изолирани услови. 4 од вкупно 6 финалисти беа потполно електрични возила, а само припадниците на групацијата Stellantis имаа и верзија со благ хибрид. Со цел објективно да се оцени секој финалист преку единствена матрица од 13 критериуми, секој член на жирито повеќе пати го тестираше секој автомобил. Процесот на тестирање опфаќаше 10 посебни испити во кои автомобилите се доведуваа во екстремни ситуации што може да се случат во секојдневно возење. На тој начин се добива вистинска слика за однесувањето, динамичките карактеристики и функционирањето на безбедносните системи во секое возило посебно. Финалниот тест овозможува оценувањето да биде објективно. Матрицата за гласање е целосно транспарентна, а ги зема во предвид еволуцијата на автомобилската индустрија кон зголемено присуство на автономни технологии, поеколошки погонски единици и поголеми услуги поврзани во автомобилот. Секако во предвид се земаат и традиционалните критериуми, поврзани со дизајнот, управувањето, возните својства, погодноста за секојдневна употреба, функционалност, цена и цената на сопственост. Ги видовте условите во кои ги тестиравме нашите финалисти, но за жал не можам да кажам кој е мој фаворит. Она што е ново во изборот на Auto-Best е тоа што може и публиката да гласа за еден од овие 6 автомобили. Тоа може да се направи онлайн, а наскоро ќе ги имате деталите како ќе може и вие да допринесете за гласањето, и вие да бидете учесник и се разбира член на жирито Auto-Best. Кој ќе биде победник ќе знаеме некаде кон крајот на годината, но за титулата која ќе ја понесе Auto-Best Conquest ќе учествувате и вие, а тоа е од јануари па се до март следната година. Тоа беше се што подготвивме во ова издание на Автомагазин. Ве поздравувам од Австрија, бидете во добро расположение, се гледаме за 7 дена. До гледање.